Фудбалските третолигаши од групата Исток полека, но сигурно истрчуваат есенската фудбалска полуетапа, во која останаа да се одиграат уште натпреварите од последното 14-то коло. Од раководството на клубот Кит Го Пехчево стигна информацијата во која се информира за промена на местото на одигрување на последниот натпревар. Имено, според редоследот, тимот на Кит Го требаше да биде домаќин на екипата на Малеш од Берово, но теренот во Пехчево сѐ уште се реконструира и не е оспособен за натпревари. За таа цел, со заеднички договор на двете екипи, натпреварот Кит Го Пехчево — Малеш ќе се одигра во недела на стадионот Димитар Беровски во Берово. Ова ќе биде возбудлив и до крај неизвесен натпревар, имајќи во предвид дека во прашање е дуел на две комшиски екипи со традиционално ривалство и кои се на првите две места на табелата. Кит Го е убедливо прв со 37 освоени бодови, а тимот на Малеш е веднаш зад него на второто место со 24 бодови. За овој дерби натпревар на Истокот владее голем интерес и се очекува рекордна посета на навивачи не само од Пехчево и од Берово, туку и од целиот источен регион. Натпреварот Кит Го Пехчево — Малеш ќе се одигра во недела, 3 декември, во Берово со почеток во 13 часот.